Советот денес ја одржа својата 110-та седница. Имаме две работи да соопштам кратко. Една е убава работа, избрани се седум нови јавни обвинители со завршена Академија за суди и јавни обвинители, и тоа се следните јавни обвинители. Ана Гоговска Јакимовска, Марија Џабирова Велков, Искра Хаџивасилева, Елена Жакула, Ана Стојановиќ Димитровска. Сите овие пет јавни обвинители избрани се во Основното јавно обвинителство Скопје. И уште двајца јавни обвинители, момент само да видам, едниот е во Основно јавно обвинителство Гостивар, Арсим Адеми, и во Битола, во Основно јавно обвинителство, избрана е Оливера Нечаковска. Му честитам и му пожелувам успешно да ја обавуваат функцијата јавни обвинители. Ова е пријатната вест. Е, сега втората, како што кажав, е непријатна работа. За денес беше поканета да дојде јавната обвинителка Катица Јанева, бидејќи ќе се разгледуваше извештај кој беше донесен од нејзина страна. Јавните членовите на Советот и сите заклучивме дека е нужно нејзино присуство, бидејќи има доста нејасноти и ги интересира одредени проблеми кои се наведени во тој извештај и од тие причини извештајот ќе биде разгледуван среда во 11 часот и повторно ја покануваме обвинителката, која и овој пат покажа непочитување спрема Советот на јавни обвинители, како и претходно кога ги запираше јавните обвинители да дават свечена изјава, ова е неколку пати му се повторува и се надевам дека среда ќе биде присутна и ќе може да ни одговори на прашањата. Тоа е нејзина должност, а како што знаете, Советот на јавните обвинители е орган пред кој таа одговара за нејзиното стручно и законито постапување. Благодарам. Дали е законска обврска да дојде, бидејќи од специјалното обвинителство велат дека имаат закон? Денеска, значи, претходно став беше на Советот на јавни обвинители, кога ќе се презентираат годишните извештаи на вишите јавни обвинителства и на основните, сите да бидат присутни. И во иднина, значи, уште од лани е тоа, не е сега ново, да бидат присутни. Не можеме да ги донесеме насила, меѓутоа, да не испадне после да донесеме заклучоци да рече не се точни ли. Дали јавниот обвинител на Република Македонија до сега бил повикуван, господине Аневски? Има многу нејасноти, многу детали треба да ни извести не само мене, туку и членовите. Секој од нив има по неколку прашања. Ви благодарам. Дали јавен обвинител на Република Македонија, господин Аневски, бил повикуван, бидејќи тоа е еден од аргументите на Јанева во случајот? Денес беше, меѓутоа, неговиот извештај кога се разгледува, се повикува и е присутен до сега. Секогаш? Секогаш. Во Совет. Гледаме специфичен извештај сега. Тој е специфичен и мора да биде тука. За среда ја чекаме да дојде. Кои неправилности ги утврдивте што сакате да ја прашате? Ќе кажеме среда. А за Маџар Телеком предметот може да кажете зошто не сте го доставиле? Некогаш. Некогаш.